Родова еднаквост и застапување на локално ниво. Ова е темата на дводневните обуки кои во Тетово ги реализира Здружението за унапредување на родовата еднаквост, акција Здруженска од Скопје, во партнерство со Институтот за развој на заедницата од Тетово. Целта на обуките е зајакнување на капацитетите на локалните граѓански здруженија за следење и застапување на интеграцијата од родова перспектива во локалните политики, како што велат од акција Здруженска, освен што ова е начин за конечно да се започне со систематски пристап во поглед на унапредување на еднаквоста, ова е и можност за зајакнување на соработката помеѓу граѓанските организации и општинските власти. Ова обука е една од серијата тематски обуки кои ќе ги работиме со граѓански здруженија и претставници од локалните власти со цел да конечно се стекнат со некакво основно разбирање и вештини како да ги исполнат она што се обврски од закон за унапредување на еднаквите можности, а едновремено и да се промовира прашањето на родовата еднаквост како вредност. И од тука ова обука фактички ја гледаме како еден од ресурсите што планираме да ги развиеме за Полошкиот регион во текот на следниве година и пол, бидејќи овие обуки се формални, да речем, меѓутоа се дел од целината, а тоа е да се раздвижи овој регион во поглед на актуелноста на прашањето на еднаквоста на мажите и жените, со оглед на тоа што се работи за специфичен регион каде што културните, традиционални вредности се уште обстојуваат и тоа го покажуваат нашите истражувачки активности, кои се исто така дел од активностите кои ги имаме и кои ќе ги објавиме наскоро и кои навистина даваат некакви драматични показатели за тоа каква е состојбата во делот на одлучувањето, еднаквоста во одлучувањето и што е она што општинските власти фактички го прават во насока на унапредување на положбата и статусот на жените и еднаквоста. Прашањето за еднаквоста е секојдневен реален проблем и директно ни го обликува животот. Преку ваквите активности, граѓанските организации како чинители во општеството можат да дадат свој придонес или на некој начин да извршат притисок на локалните власти за преземање на одговорноста и воведување промени, вели Савовска. Мислам дека барем досега како одат работите, имаме разбирање дека проблемите се тука, дека не сме да се мижи пред нив и дека во текот на следниве неколку настани од ваков тип ќе имаме можност и конкретно да се позанимаваме. Еве, на утрешната обука фактички ќе имаме можност да применуваме некаква една алатка за родова анализа, која всушност подразбира анализа на конкретни општински проекти за тоа какво е нивното влијание врз секојдневието на мажите и жените и колку тие всушност се во функција на сите граѓани на локалната заедница, а колку само во функција на определен дел од граѓаните. Проектот Меѓугранична еднаквост и родова интеграција е двегодишна програма поддржана од Европската Унија во рамките на ИПА инструментот за прекугранична соработка меѓу Македонија и Косово. Ќе следуваат и четири истражувања на темите: еднаквост во одлучувањето, еднаквост во обезбедувањето услуги за граѓаните, економскиот статус на мажите и жените, како и насилство. Од Здружението велат дека сите овие истражувања ќе служат како показатели и основа за понатамошна работа на граѓанските здруженија и општинските власти во насока на унапредување на еднаквоста.